Во дневникот на регионалната телевизија У2 ќе гледате. Приватното обезбедување како во Македонија, така и во светот станува тренд и се пројавува се поголем интерес за истото. Форум насловен како правни аспекти на подршката на цивилни институции и организации од страна на одбраната во Оружените сили се одржа во Охрид. Се подобрува трговската соработка и зајакнува бизнис врската помеѓу македонските и украинските компании. Охрид доби 3 нови терени за тенис и едно повеќе наменско спортско игралиште. Започна академската 2016-2017 година за новите студенти на сите високообразовни институции. На Факултетот за туризам и угостителство се запишаа повеќе од 220 студенти. Партиите почнаа разговори за прекројување на изборните единици. Специјалното јавно обвинителство денеска поднесе обвинение против две лица врз база на незаконско прислушуваните разговори од така наречените бомби. Република Македонија посветено продолжува да ги негува односите со Република Грција и двете земји може да имаат најблиски пријателски и соседски односи. Приносите во производството со инсталирање на системот капка по капка се зголемуваат за 2 до 3 пати. Покрај ова во дневников избор на вести од меѓународниот спорт, но избор на вести од светот. Започнуваме со трите настани кои го одбележуваат денешниот ден. Меѓународна конференција приватна безбедност во 21-виот век, искуства и предизвици. Започна академската 2016-2017 година на сите универзитети ширум државава. Загинати и повредени во судар на возови во Пакистан. Останете со нас. Првиот дневник на регионалната телевизија У2 е во 16:30. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија У2. Приватното обезбедување како во Македонија, така и во светот станува тренд и се пројавува се поголем интерес за истото. Експерти од оваа област ќе разменуваат искуства и знаења со цел да се придонесе кон натамошен развој и да се овозможи позитивен прогрес и унапредување во секторот на приватното обезбедување. Меѓународната конференција се очекува да потикне на тамошен развој на научно-стручната мисла, продлабочување на соработката меѓу вршителите на дејноста и академската јавност и прогресивно дејствување во сите сфери поврзани со секторот приватно обезбедување. Приватното обезбедување станува актуелен сегмент од секојдневното живење. Меѓународната конференција «Приватна безбедност во 21-виот век. Искуства и предизвици» е место каде се разменуваат искуства, знаење и практики од реномирани експерти од оваа област за приватно обезбедување од земјата и странство, вели Верица Милеска Стефановска, председател од на Комората на Република Македонија за приватно обезбедување, и додава дека приватното обезбедување во Македонија се стреми да биде во чекор со светските трендови на приватно обезбедување. Конференцијата е посветена на една тематска целина, проблемите и предизвиците на приватната безбедност и дејноста приватно обезбедување во Република Македонија. Денешната конференција исто така ќе ја искористиме и за промоција на уште едно пишано дело во издавачство на Комората. Тоа е публикацијата «Планирање и процена на ризик по функција на заштита на лица, имот и работење» од авторите професор доктор Зоран Кековиќ, професор доктор Оливер Бакревски, доктор Стефко Стефановски и магистар Славица Павловиќ. Оливер Бакревски, раководител на Институтот за безбедност, одбрана и мир, истакна дека приватното обезбедување постојано оди во нагорна линија и се повеќе е барано како во приватниот, така и во државниот и бизнис секторот. Истото има главна улога како во безбедноста на државата, така и во одржувањето на мирот на глобално ниво. Особено радува фактот што апсолутно овој позитивен прогрес оди во нагорна линија. Ни не само што има поистакната улога приватната безбедност и особено приватното обезбедување, тоа денеска се доживува како еден од фундаменталните конституенци заедно со
другите елементи на безбедносниот сектор играат централна улога во обезбедување на посакуваната безбедносна клима во државата и што е најважно во она обшта репродукција на мировните процеси и во мирното решавање на проблемите. Председател на Словенечката комора за приватно обезбедување Бранко Слак вели дека во Словенија приватното обезбедување има голема примена во секојдневниот живот. Истото е доста барано како од политичари, светски музички звезди, така и од бизнис секторот и од верските заедници. Во Словенија комората постои 21 година, а приватната безбедност работи од 1991 година. Така да со текот на времето морам да кажам дека ги имаме освоено сите сегменти на живење во сите сектори каде што е потребна приватната безбедност. Во последно време во Словенија оваа област има просперитет, има поголема побарувачка интерес особено за онаа стручна специјална приватна безбедност. Меѓународната конференција приватна безбедност во 21-виот век искуства и предизвици, како и кампањата денови на приватното обезбедување 2016 година, како дел од оваа конференција, ќе овозможи за информирање за актуелните состојби, предизвици и насоки за развој на дејноста приватно обезбедување. Форум насловен како правни аспекти на подршката на цивилни институции и организации од страна на одбраната во оружените сили се одржа во Охрид. На форумот присуствуваат членови на македонски институции и представници од САД. Целта на овој форум, кој представува втор дел од проектот во меѓусебна соработка меѓу Македонија и САД, и да се согледаат недостатоците во легислативата при менаджирање во кризни ситуации. Форумот насловен како правни аспекти на поддршката на цивилни институции и организации од страна на одбраната, односно во оружените сили, се одржа во Охрид. На форумот во вид на работилница учество зедоа 47 лица, представници од македонските институции и од Соединетите Американски држави. Целта е да се согледаат недостатоците во легислативата при менаджирање во кризни ситуации. Ова е вториот дел од проектот кој започна пред една година, а е во соработка со Соединетите Американски држави, истакна министерот за одбрана Зоран Јолевски. Именно овој проект е започнен уште скоро пред една година дена. Имавме наши експерти кои што беа во Соединетите Американски држави, каде што посетија различни институции да видат како се координираат употребата на американската армија, националните гарди во Америка при природни непогоди и други ситуации. Сега имаме експерти тука со сите американски држави со кои што ги споредуваат нашите искуства и нивните искуства со цел во услови на криза како што беше ова пред еден месец, како ќе да се координираат институциите на државата во за соодно да реагираат. Што се однесува до неодамнешните кризни ситуации во кои се најде нашата држава, Јолевски вели дека државните институции прават соодветни анализи за тоа како се реагирало на терен и кои се промени можат во иднина да се направат. На форумот кој се одржа се разгледуваа досегашни искуства на американската армија и институции на досегашни кризни ситуации во кои се нашле Соединетите Американски држави. Така и овде, на пример, имаме неколку кейс студии, на пример како Американската армија и Американските институции реагирале во која беше големата непогода Катерина во Луизиана, исто така во Нью Джерси, во Вермонт. Ја знам пред кога дојде амбасадор во Вермонт имаше големи поплави, кои за жал првата жртва беше и македонска една девојка која таму работеше. Се разбира размерата на искуства со сите американски држави и со другите земји на НАТО се многу значени за нас сите. Од македонските институции присутни на форумот беа представници од Министерството за одбрана, Министерството за внатрешни и надворешни работи, Центарот за управување со кризе, Генералниот секретаријат на Владата на Република Македонија и од Кабинетот на Председателот на Република Македонија. Од страна на САД беа присутни представници од Одбранбениот институт за правни студии. Се подобрува трговската соработка и зајакнува бизнис врската помеѓу македонските и украинските компании. Сојузот на стопански комори на Македонија во соработка со Стопанската комора за трговија и индустрија на Украина и со поддршка на амбасадорот на Македонија во Украина, господин Столе Змејковски, го организираше денешниот бизнис форум, чија цел е подобрување на трговската соработка и зајакнување на бизнис врските помеѓу македонските и украинските компании. На денешниот македонско-украински бизнис форум Сојуз на стопански комори на Македонија потпиша меморандум за соработка со Стопанската комора за
за трговија и индустрија, представувана од нивниот председател господин Чижиков Генадеј Димитриевич. Дополнително, ССК потпиша меморандум за соработка и со регионалните комори во Украина, кои представуваат едни од најголемите економски центри во Украина, како што се Стопанската комора за трговија и индустрија на Суми, Стопанската комора за трговија и индустрија на Черкаси и Стопанската комора за трговија и индустрија на Кировоград. Во рамки на бизнис форумот, македонските компании и членови на ССК има можност да устварат директни средби со представниците од компаниите на компаниите од делегацијата од Украина. Младите во Охрид, но и повозрасните, од денес имаат нови спортски терени за спорт и рекреација. Овие терени ќе им помогнат на сите кои го сакаат тенисот како спорт, но и фудбалот, кошарката и ракометот, да имаат каде да тренираат. Покрај за професионални тренинзи, овие терени се достапни и за рекреативни надпревари. Охрид доби уште едно место за спорт и рекреација на младите. Во нашиот град има голем број талентирани лица кои сакаат да тренираат тенис, а досега немаа можност да го вежбаат овој спорт. Со новите терени за тенис ќе се допринесе спортско заживување на градот, како и враќање на младите на спортските терени. Станува збор за три нови тениски игралишта, како и едно повеќе наменско спортско игралиште за кошарка, фудбал и ракомет. Иако до пред десетина години обшта констатација беше дека македонскиот спорт, македонските спортисти, но и македонските граѓани кои што сакаат рекреативно да спортуваат, се соочуваат со навистина сериозен дефицит од недостаток на спортски објекти, денеска, после повеќе годишна континуирана градежна офанзива во делот на подобрување на спортската инфраструктура, навистина видно е променета спортската инфраструктура во нашата земја. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски истакна дека овие спортски терени се солидна основа за развој на спортот во Охрид, достигнување на врвни резултати и секако за промоција на градот. Ова слика, која што е измаме изминатите едно до две години, е нешто што ги исполнува нашите срца, срцата на Охридјани и на сите оние кои го сакаат спортот. Успеавме да ги вратиме и младите, и децата, меѓутоа и повозрасните на овие спортски арени. Во рамки на спортскиот центар Билјанини извори веќе функционираат двата помошни терени за голем фудбал, едниот на природна и другиот на вештачка трева, а во тек на градба е затворениот пливачки базен. Да се надеваме дека со новите терени кои ги добија Охридјани ќе се вратат на спортот и Охрид ќе добие повеќе спортисти кои достојно ќе го представуваат во земјава и странство во поединечни и екипни спортови. Започна академската 2016-2017 година за новите студенти на сите високообразовни институции на Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола. Денеска на повеќе од 1600 бруцоши, успешни студентски денови им посакаа ректорот, деканите, Министерката за информатичко општество и администрација, како и бројни професори од факултетите. Со свечен академски час во дворот на факултетите за информатички и комуникациски технологии и биотехнички науки во Битола, Универзитетот Свети Климент Охридски денеска ја започна новата академска 2016-2017 година. Од ректоратот велат дека одлуката првиот академски час да го одржат на овие факултети е спојот на искуството и младоста. Факултетот за биотехнички науки како една од најстарите и факултетот за информатички и комуникациски технологии како најмладата од високо образовните установи на универзитетот. Она што ние можеме да им го ветиме на идните студенти е еден искрен однос на соработка, една искрена желба да ги научиме за основите на нивната идна професија, а се разбира, од нив очекуваме повратно интерес и желба да бидат дел од високата академска заедница, што се разбира, ќе посакуваме да ја најдат својата иднина во Македонија, но исто така Европа е и покрај Македонија нашиот дом. Значи, она што денес го краси универзитетот се полни аули, се луѓе кои што се довериле и сакаат понатаму да учат, а она што од нас се очекува да ги исполниме нивните очекувања.
Денеска беа врачени индексите на тројца прворангирани нови студенти на факултетите, на сите високообразовни институции кои работат во рамки на Битолскиот универзитет. Тројцата прворангирани студенти ќе бидат ослободени од партиципација во првата година од студирањето. Денес технологијата во секој аспект, особено информатиката и храната, се најважните ресурси на денешницата. Би сакала да им поречам на овие млади луѓе, кои што денеска овде го започнуваат својот прв час, да си ја сватат работата многу сериозно, да им кажеме дека иднината е во нивните раце, дека додека учат не треба да се штедат воопшто, дека треба многу да вложуваат, треба да ги тестираат своите граници, треба да ги прошируваат своите хоризонти и надвор од материјалот, затоа што треба да станат на вистина професионалци, луѓе стручни од еден аспект, меѓутоа и од друга страна луѓе кои што ќе се подготвени за животот, затоа што тие луѓе утре треба да бидат добри луѓе. Со свечен академски час во дворот на факултетите за информатички и комуникациски технологии и биотехнички науки во Битола, Универзитетот Свети Климент Охридски денеска ја започна новата академска 2016-2017 година. Од ректоратот велат дека одлуката првиот академски час да го одржат на овие факултети е спојот на искуството и младоста. Факултетот за биотехнички науки како една од најстарите и факултетот за информатички и комуникациски технологии како најмладата од високо образовните установи на универзитет. Започна академската година и за бруцошите на факултетот за туризам и угостителство во Охрид. На факултетот оваа година се запишаа повеќе од 220 студенти. Најатрактивна студиска програма, како и минатата година, е студиската програма Царина и Шпедиција, а традиционално атрактивни се студиските програми за туризам и осигурување. Се одржа првиот академски час на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид. Пред присутните студенти се обрати деканот на Факултетот Цветко Андреевски, продеканот за настава како и представници од стопанството. Имаме нови, повеќе од 220 студенти запишени во првиот и вториот уписен рок на Факултетот за туризам и угостителство. Денес се одржа свечениот час на кој што присуствува новите студенти. Им се обратив јас како декан, продекано за настава и представници од стопанство кои што им ги кажа своите можности за изведување на практична настава, но и за можност за нивно сезонско ангажирање во текот на студиите, а се разбира за најдобрите и еден професионален ангажман. Наставата започнува во понеделник според распоред објавен на страната на Факултетот за туризам и угостителство. Можам да кажам дека вториот по старост универзитет во државата е на второ место по бројот на запишани студенти оваа година, иако бројот на запишани е помал во однос на лани за отприлика 10%, вели деканот Андреевски. Имаме студенти на сите студиски програми кои што ги нуди нашиот факултет. Најатрактивна студиска програма, како и предходните години, беше студиската програма Царина и Шпедиција, која што се пополни уште во првиот уписен рок. Традиционално атрактивни се студиските програми за туризам и осигурување, меѓутоа и другите студиски програми се пополнети со повеќе од 60%. На свечениот академски час присуствува и представници од банкарскиот сектор, со кој факултетот официјално започна соработка, преку која студентите ќе имаат одредени бенефиции. Значи, денеска беше презентиран посебен пакет за млади, кој што опфаќа неколку продукти кои што се бесплатни за студентите и кои што ќе им користат во функционирање на во секојдневието. Значи, тој пакет се одржи неколку продукти: денарска, девизна сметка, електронско банкарство за следење и за плаќање бесплатно, бесплатен ЕС токен и бесплатни дебитни картички со кои што имаат можност за повлекување на готовина во повеќе од 10 земји во Југоисточна Европа без провизија при повлекување на готовина од банкоматите. Што се однесува до бројот на слободни места на овој факултет, во државна квота се пополнати сите места. Единствено одреден број на слободни места има во квотите со самофинансирање и во квотите за вонредни студенти. Партиите почнаа разговори за прекројување на изборните единици. Сега за сега спорна е само шестата изборна единица. Според координаторот на пратеничката група Талат Џафери, отпочнатите разговори со партиите се со цел да се обезбеди уставноста на изборите закажани за на 11 декември.
Дуи ке бара ревидирање на границите на изборните единици, откако Државната изборна комисија утврди дека има отстапки кај шестата изборна единица. Според координаторот на пратеничката група Талат Џафери, веќе се отпочнати разговорите со партиите, со цел да се обезбеди уставност на изборите, закажани за 11. декември. Првично Џафери вели дека има расположение кај партиите, но се уште се во фаза на подготовка на драфт верзија. Тој вели дека не може еден мандат да се добие со минус 10%, а друг со плюс 10. Од таа причина има потреба да се избалансираат изборните единици, бидејќи се доведува во прашање легитимитетот на изборите по основ на законитоста утврдена со Устав. Мора сите граѓани да имаат еднакви права. Иако Џафери вели дека има и опција гласачите на Дебар да се префрлат во петата изборна единица, сепак ќе го почекаат ставот и на останатите партии, пред да се направи верзија која ќе влезе во собраниска процедура. Но од партијата на Ахмети се децидни дека треба да се елиминираат сите можности изборите некој да ги прогласи за нелегитимни. Од пратеничката група на СДСМ вела дека шестката останува спорна и дека може да влијае на изборниот резултат, додека пак од владеачката ВМРО-ДПМН е вела дека ќе го прифатат секој предлог за кој ќе се согласат и прифатат и останатите партии. Според нив и доколку се одлучи да се оди на ревидирање на изборните единици, тоа нема воопшто да се одрази на изборниот резултат. По информацијата на Државната изборна комисија, дека избирачкиот список број 1.770.736 избирачи, комисијата повторно упатила дописи до Министерството за правда и до Собранието во кои ги информира дека шестата изборна единица има 310.721 гласач или 5,28% повеќе. За разлика од шестката со последното прочистување и бришање на избирачкиот список, сега третата и четвртата изборна единица не се спорни според бројот на избирачи. Предходно Дико кажуваше дека освен во шестата изборна единица која тогаш имаше плюс 6,18%, потребно е прекројување и на тројката и на четворката, бидејќи има минус 5,7, односно минус 4,99%. Специјалното јавно обвинителство денеска поднесе обвинение против две лица врз база на незаконско прислушкуваните разговори од така наречените бомби. Според главната обвинителка Катица Јанева, СЈО ќе продолжи со истрагите со цел да се утврди кој има извршено кривични дела. Врз база на разговорите од така наречените бомби, денеска специјалното јавно обвинителство до основниот суд Скопје 1 поднесе два обвинителни предлога поврзани со кривични дела кои произлегуваат од незаконски прислушуваните разговори. Како што образложи обвинителката Фатиме Фетај, првиот случај се однесува на уништување документи прибавени од незаконското прислушување што го извршиле вработени во петата управа на МВР. Според неа уништени биле 2047 службени списи. По усен налог на првообвинетиот вработен во петата управа, незаконски била формирана комисија која донела одлука да се уништат списите за работењето на системите за следење на комуникациите. Денеска се поднесуваат првите две обвиненија. Да нема дилеми во однос на нашата надлежност, за првото обвинение, кривично-правните действија кои им се ставаат на товар на обвинетите се поврзани со неовластеното следење на комуникациите. За второто обвинение, надлежноста на ова јавно обвинителство произлегува од содржината на прислушкуваните разговори, дел од кои се веќе и јавно објавени. Како што додава Фетај, вториот случај за кој е поднесен предлог за покренување обвинение произлегува од прислушуван разговор воден меѓу високи носители на извршната власт вечерта на 1. јуни 2013 година. Од содржината на разговорот според неа произлегол кривично-правен епилог, односно извршено грубо насилство врз градоначалникот и советничката група во општина Центар. Во овој случај испитани биле 20 на сведоци и прибавена е документација.
Обвинението опфаќа вкупно 14 лица осомничени за кривично дело насилство, од кои 5 подтикнувачи и 9 извршители. Главната обвинителка Катица Јанева на денешната пресконференција на која беше презентиран 6-месечниот извештај за работата на СЈО, апелира собранието да го прифати нивниот предлог за измена на законот за заштита на сведоци, со што според неа многу ќе се улеснат истрагите и процесирањето на предметите што произлегуваат од незаконски прислушуваните разговори. Во оваа прилика ве известувам дека изготвен вториот 6-месечен извештај за работата на обвинителството и е изразувам својата подготвеност во периодот од 19 до 30 септември извештајот да го презентирам во Собранието на Република Македонија и Советот на јавни обвинители на Република Македонија. Извештајот е готов како што гледате. Истовремено, сакам да кажам дека целата македонска јавност треба да биде уверена дека специјалното јавно обвинителство ќе продолжи со својата работа. Јанева додаде дека СЈО ќе продолжи понатаму со истрагите, со цел да се утврди, како што наведе, кој во периодот од 2008 до 2015 година извршил кривични дела поврзани со незаконското прислушување, како и тоа кој го вршил прислушувањето. Јанева истакна дека е подготвена да го презентира 6-месечниот извештај пред Собранието на Република Македонија и Советот на јавни обвинители. Обвинителката Фатиме Фетај тргна отворено против сите граѓани кои одлучија да излезат на протест против спречување на изградба на црквата во Обштина Центар, откако и представници на Македонската православна црква и Сдруженијето на граѓани Веритас се спротивставија на намерите на Андреј Жерновски и советниците на СДСМ да не дозволат да се гради црквата Свети Константин и Елена, се вели во сообщението на ВМРО-ДПМН по пресконференцијата на специјалното јавно обвинителство. Обвинителката Фатиме Фетај реши да тргне против верниците кои имаат уставно загарантирано право на протест и имаат право да го изразат собственото негодување со политиките на Жерновски и СДСМ, само заради тоа што предизвикале материјална штета од 20 евра. Фатиме Фетај и Катица Јанева ги игнорираат штетите од милиони евра, предизвикани од вандалите на Платеничката револуција. Фатиме Фетај и Катица Јанева ги игнорираат повиците на аболицираниот криминалец Зоран Заев и Радмила Шекеринска и нивната поддршка во палењето, демолирањето, ограбувањето и уништувањето на институции и културно-историски споменици при вандалското однесување на членовите на Платеничката револуција. Фатиме Фетај и Катица Јанева имаат само една цел. Се обидуваат неосновано да го оцрнуваат раководството на ВМРО-ДПМН само заради тоа што било и ќе биде на страна на народот. Фатиме Фетај и Катица Јанева не го познаваат ВМРО. ВМРО издржало многу критични напади од нивните. ВМРО ќе ги издржи и овие нарачани политички случаи и ќе остане со народот, се вели во сообщението на ВМРО-ДПМН по пресконференцијата на специјалното јавно обвинителство. Република Македонија посветено продолжува да ги негува односите со Република Грција и двете земји. Можат да имаат најблиски пријателски и соседски односи. Евроатланската интеграција на Република Македонија е приоритет, а е добредојдена помошта од Република Грција, која може да ја даде во таа насока, му поручал председателот на Собранието на Република Македонија Трајко Велјановски на председателот на грчкиот парламент Николаос Вуцис, со кого оствари билатерална средба во рамките на Европската конференција на председатели на парламенти која се одржува во Страсбург. Да се работи на продлабочување на соработката помеѓу Македонија и Грција е заклучок од посредбата на председателот на Собранието на Република Македонија Трајко Велјановски и председателот на грчкиот парламент Николаос Вуцис. На почетокот на средбата двајцата соговорници изразија големо задоволство од можноста да се сретнат и да разговараат за актуелните предизвици со кои се соочуваат двете соседни земји. Соговорниците се согласија дека ваквите средби се позитивен пример и се особено значајни за едно продлабочување
продолжување на соработката и на тамошно подобрување на вкупните односи меѓу двете држави на сите полиња, истакна од кабинетот на председателот на Собранието на Република Македонија, со оглед на тоа дека двајцата председатели одлучија да не даваат изјави. Велјановски потенцирал дека двете земји негуваат исти вредности, имаат иста традиција, иста култура и иста вероисповест, односно имаат многу предпоставки за да бидат најблиски пријатели и соседи. Председателот на Собранието истакна дека политичарите треба да се посветат на изнаоѓање на начини како да се супре спиралата на емитирање на неповолни вести, да се промовираат позитивни примери на соработка во секојдневниот живот помеѓу граѓаните и да се најдат начини на кои ќе се манифестира соработката на полиња за кои има заеднички интерес. Во однос на парламентарната соработка, Велјановски во оваа прилика повика во грчкиот парламент да се воспостави група за соработка со нашиот парламент. Председателот на грчкиот парламент Вуцис истакна дека двете земји треба да го земат примерот на помирување на Франција и Германија, кој покажа дека со заедничка соработка и искрени намери може да се надминат сите пречки за успешна заедничка иднина меѓу државите за доброто на нивните граѓани. Во однос на спорот кој долги години е пречка во односите помеѓу Република Македонија и Република Грција, Вуцис истакна дека треба да се реши на меѓународно ниво со помош на меѓународното посредништво кое веќе е воспоставено и потенцираше дека се надева на поскоро решение кое ќе го прифатат двете страни. Ова е прва средба на председатели на двата парламента. Приносите во производството со инсталирање на системот капка по капка се зголемуваат за 2 до 3 пати, вели собственикот на ВЗ Шарио Требош. Оваа компанија уште од 2013 година ги користи бенефитите на ваквиот начин на наводнување на земјоделските површини. Компанијата ВЗ Шарио Требош уште од 2013 година со поддршка од УСАИД има направено проби и тестирање на системот за наводнување капка по капка, како и обучување на заинтересираните земјоделци за придобивките од неговата примена. Со системот капка по капка приносите се зголемуваат 2 до 3 пати. Нашето искуство е многу позитивно со системот капка по капка, затоа што во нашата држава од прилика просечно производство на пченка има од 3 до 6 тона на хектар, а ми успеавме 15 тона да вадимо зрно од 1 хектар. Три пати повише во истата површина, тоа е голем принос и голема добивка прво за производителот, па после и за нас, и за државата. Од 1 јануари во Република Македонија се најавува воведување поддршка од 80% за инсталирање на системот капка по капка. Као држава има интерес да има што повеќе принос. И во овој момент со истата површина ми два пати ќе зголемимо приносот и тоа е добивка за нас као производители, добивка за држава, помалце увоз. И тоа ќе биде многу успешно и се надевам дека повише земјоделци ќе бидат интересирани да се уклучуваат во системот капка по капка, затоа што стварно има многу позитивни работи во тој систем. Јас колку што сум слушнал дека до 50 хектари е максимумот што може да се аплицира, јас до 50 ќе аплицирам, па можда и плюс 50 ќе правим и сам. Ќе инвестирам барем ова година, за наредната година да имам 100 хектари под капка по капка. Првиот човек на ВЗ Шари вели дека низ изминативе години ги согледал придобивките од воведувањето на системот капка по капка. Очекува со бенефитите што се нудат да го прошири производството и на површините кои компанијата ги има во Прилепско. На светско теквондо ИТФ е првенство за јуниори и ветерани кое се одржа од 5 до 11 септември во Италија. Нашиот единствен представник Александар Јовановски од теквондо клубот Ранг ИТФ Лескоец од Охрид влезе во 8 на финалните борби со победата над преварувачот на САД.
Нашиот единствен надпреварувач Александар Јовановски, црн појас прв дан, под водство на неговиот тренер Маријанчо Лазаревски, црн појас четврти дан, поранешен светски вице-шампион од теквондо клубот ХВА Ранг и ТФ Лескоец од Охрид, ја представија нашата држава во најубаво светло. Имено на светското теквондо и ТФ првенство за јуниори и ветерани, кое се одржа од 5 до 11 септември 2016 година во Андрија, Италија, на кој учествува 98 земји ширум светот. Александар во конкуренција на 37 такмичари во својата категорија се избори да влезе во осмина финале со што го порази представникот на САД. Борбата во осмина финале беше драматична со представникот од Велс, кој овој пат за жал судиите го победија на нашиот представник, со тоа што последните секунди представникот на Велс водеше со само еден поен и на неколку секунди од крајот Александар судар со нога, го падна на земја противникот, но за жал судиите не му дадоа поени на нашиот надпреварувач и со тоа му ја скратија можноста да оди во четврт финале. Тренерот Маријанчо Лазаревски кажува дека е презадоволен од Александар Јовановски со што направил историски успех. Исто така да напоменеме и дека огромен успех е што на ова светско првенство излеговме под нашето уставно име Македонија. А она што следува е графички приказ на О2 Метео. Почитувани го следавте првото издание на Дневникот. Останете и понатаму со О2 телевизија и имајте пријатно попладне. Довидување.